Четворица штипјани се повредени утринава кога нивниот автомобил Audi 80 движејќи се по автопатот Велес-Катланово излетал од патот. Несреќата се случила околу 10 часот на 1 километар пред Катлановскиот тунел. Од засега неутврдени причини возилото првен удрило во заштитната ограда, а потоа неколку пати се превртело. Од силината на ударот беше од корната 20 метри од оградата. На овој дел од патот не се изведуваат градежни работи. Овде максималната брзина на возење изнесува 100 км на час. Веднаш по несреќата, четворицата патници на возраст од 20 до 40 години се пренесени во Скопската болница Свети Наум Охридски. Кај нив лекарите утврдиле набиеници по телото и по укажаната помош се упатени на домашно лекување. На местото на несреќата направен е увид кој треба да ги открие причините за излетувањето на возилото. Инаку на автопатот Велес-Катланово, поради густата магла е намалена видливоста на околу 30 метри. Утринава дополнителен проблем за возачите били влажниот коловоз. Значително намалување на цената на нафтените деривати од Регулаторната комисија за енергетика одлучија од ноќеска на полноќ литар бензин и дизел да се продава поевтино за 4,5, односно 4 денари за литар. Евросуперот 95 сега ќе чини 65,50 денари, а Евросуперот 98 ќе се продава за 67 денари. Новата цена на дизелот е 56 денари за литар, а екстра лесното масло за домакинство ќе чини 44,50 денари. Цената на мазутот М1 се намалува за 3,3 денари и од полноќ ќе се продава по 27,5 денари за килограм. Инаку цената на горивата константно се намалува во последниот период. Од почетокот на годинава, таа е пониска за 15%. Причина за тоа е падот на цената на суровата нафта, која сега изнесува 62,96 долари за барел. За споредба, невисока беше во 2008-та, кога барелот изнесуваше нешто над 139 долари. Според познавачите, се очекува овој тренд да продолжи во наредниот период. Во завршна фаза е поставувањето на водоводната и канализационната линија на улицата Тодор Јанев. Во должина од 260 метри водоводната линија е приклучена директно за резервоарот, додека канализационната мрежа е во должина од 160 метри. Во градежните зафати денес ковид направи градоначалникот Славчо Шадиев и директорот на јавното комунално предпријатие Дервен Фиданчо Цековски. Вкупната инвестиција чини 3,5 милиони денари. Денес се наоѓаме на место каде што можеме да направиме увид во завршената работа на улицата Тодор Јанев, подфат на поставување нова водоводна линија, истовремено поставување и нова канализациона линија. Значи водоводната линија е приклучена на приклучокот до самиот резервоар на улицата Тодор Јанев во должина од 260 метра, а перспективно се предвидува и канализационната и водоводната линија да бидат во услуга на повеќе од 200 домаќинства на овој подфат на Тодор Јанев. Паралелно со поставувањето на водоводната линија, јавното комунално предпријатие постави регулатор за притисок на водата, со што ќе се овозможи корисниците од горната зона да имаат нормален притисок на водата. Во служба на своите корисници, Јехба Дервен направи еден приклучок тука на водоводната линија од високата зона, така да ставивме тука регулатор на притисок, со што го намаливме притисокот од 8 атмосфери на 4 атмосфери. И тука се можете да погледнете во шахтата, се гледа и тој нов регулатор на притисок, кој ќе овозможи нормален притисок на граѓаните за нивна нормална употреба во домаќинството. Со новата водоводна и канализациона линија завршува првата фаза од реконструкцијата на улицата Тодор Јанев, потоа следува тампонирање и поставување на завршен слој асфалт. Висока е загаденоста на воздухот во Велес. Ова го покажуваат резултатите од мерењата на Министерството за животна средина. На мерната станица 2 во Велес во 13 часот вредноста на суспендираните честички PM10 во воздухот имаат многу висока вредност, односно само една единица до индексот за многу високо загадување. Според податоците објавени на интернет страницата на Министерството за животна средина, вчера околу 16 часот е забележано најголемо присуство на PM10 честичките. Тие имале вредност над 350 микрограми на метар кубен.
Инаку табеларните прикази за загаденоста на воздухот во Велес за останатите загадувачки субстанции покажуваат многу ниски вредности. Присуството на јаглерод, моноксид, озон и сулфур диоксид се далеку под дозволените вредности. Во Велес, квалитетот на воздухот се мери во една станица. Опремата е сместена во Центарот за јавно здравје. Од овде се утврдуваат вредностите за загаденоста на воздухот, кои редовно се поставуваат на интернет страницата на Министерството за животна средина. Заедничка грижа за правилно насочување на учениците. Тоа е проектот кој неодамна го наложи Министерството за образование и наука за сите училишта. Целта е со него повеќе да се вклучат родителите. Затоа предпразничните активности кои ги има во велешките училишта се во таа насока. Родителите и децата заеднички да работат за одредена цел. Дел од овие образовни институции вела дека насоките од Министерството не им создаваат никакви проблеми, затоа што тие веќе работеле по тој принцип. Родителите од секогаш во нашето училиште имале активности, од секогаш биле вклучени во сите работи кои што ги работиме, од секогаш сме биле заеднички, од секогаш тој триаголник функционирал. Ова е само од оваа година, да кажам, преку Министерство што го бараа покажано и на хартија. Иначе никогаш порано не биле исклучени од нито една активност и навистина е на завидно ниво соработката со нив. Отворени денови во училиштата, спортски надпревари, еколошки кампањи. Ова се дел од активностите кои Министерството им ги предлага на училиштата за да се зајакне образовната компонента. Врската ученик-наставник-родител има централно место. Според надлежните, за сега има интерес кај сите страни за учество во овие заеднички проекти. Кошаркарите на Борец Баскет не успеаа да стигнат до првите бодови од гостински терен. Во осмото коло од втората македонска лига, тие се поразени на гостувањето во Радовишка и стоимената екипа со 75-67. Поразот не влијае многу на пласманот на Велешани. Тие остануваат и натаму во горниот дел на табелата, но за повеќе, сите се согласни дека мора да се поправи формата и настапите на гостински терен. Дома Борец Баскет има 4 победи во 4 надпревари, а сосема спротивно е на гостински терен. 4 порази во исто толку надпревари. Според познавачите тоа е нормално кои екипи составени главно од млади играчи, од кои дел за прв пат настапуваат на ова квалитативно ниво. Добрата работа и залагањето на тренинзите треба да се види дури во вториот дел од сезоната. Во наредното 9-то коло Борец е слободен, играчите имаат 10-дневна пауза пред следната средба, која ќе играат на домашен терен против екипата на Шкупи. Дедо Мраз годинава во Велес во многу интересно издание. Членовите на фрирарнер групата СТГ во текот на своите екзибиции им делеа поклони на најмладите. Навистина оригинален гест и начин за разубавување на предновогодишното расположение. Ова е дел од видеото кој деновиве хит на интернет и има многу позитивни коментари.